Република Македонија денеска одбележува 26 години независност. На 8 септември 1991 година се одржа референдум на кој мнозинството граѓани се изјаснија за Македонија да добие независност од тогаш Југославија. Мнозинството албанци го бойкотира референдумот. Пратениците албанци не гласаа ниту за уставот кој беше изгласан на 17 ноември 1991 година. На 8 април 1993 година Македонија беше примена како членка во Обединетите нации под референцијата БРМ. А од 2005 година Македонија има статус на земја кандидат за членство во Европската унија и се уште чека на отпочнување на преговори. Поранешниот политички затвореник Шпетин Положани вели дека и по 26 години состојбата е непроменета. Положани вели дека може да се промени политичкиот систем и уставот, но политичкиот менталитет на нашите политичари останува непроменет. Јас мислам дека многу лесно може да се промени политичкиот систем, уставот, кривичниот закон, но многу тешко е да се промени менталитетот. Кога е во прашање менталитетот на политичарите, тука запнува се. Ние ја слушаме музиката од постарите музичари кои само ја сменили кошулата, ги фрлиле црвените и ги облекле сините. Според Положани, најконкретен пример за примена на менталитетот на властите во Македонија е дискриминацијата. Пректо низете ја живеат. За овие 20 години затворите се преполни со политички затвореници, без оглед на тоа што тие ги направиле разните дела кои се именувани различно, во зависност од трендот на времето, но нивниот мотив бил политички. Ние апелираме и бараме тие да се преиспитаат како политички дела и секако да се офатат со општа амнестија. Навистина е тешко. Јас не гледам дека менталитетот да реформирам, бидејќи ние се уште ги слушаме старите повици. Касни комори за албанците, смрт за шиптарите. Стариот менталитет продолжува. А аргумент за тоа дека државата го негува овој менталитет е тоа што никогаш не се процесуирани случаите на антиалбански пароли. Забелешките на албанците за дискриминација со уставот од 1991 година се потврдија 10 години подоцна. Во 2001 година со оружениот конфликт кој возможи уставна промена и подпишување на Охридскиот рамковен договор.